Почитувана директорка на Државниот архив, професор доктор Наташа Котлар-Трајкова, почитуван градоначалник на општина Велес, господин Марко Колев, почитуван заменик градоначалник на општина Велес, господин Коста Нојков, почитуван градоначалник на општина Демиркапија, господин Лазар Петров, почитувани представници на општините Неготино и Чашкан, почитувани директори на образовните и културните институции, почитувани гости, драги колеги и почитувачи на архивската дејност. Добре дојдовте на одбележувањето на 70 годишнината од формирањето на Велешкиот архив и промоција на монографското издание 70 години Архив во Велес, најзначајниот меморијален центар на културното наследство 1954-2024 година. Да се проследат 70 години, постоење на една институција не е ниту најмалку лесно, доколку се земе фактот дека станува збор за архив, институција која во светот е формирана од потрагата по меморијата. Трагајќи по неа, таа станува водечка во зачувувањето на идентитетот, јазикот, историјата, милениумското име Македонија и македонци. Овие 7 децении Велешкиот архив на најдобар можен начин ја одигра својата улога во општеството како најдобар документатор на колективната локална меморија. Честа пак да се биде раководител на една ваква институција е голема, но уште поголема е и одговорноста кон општеството во кое треба да го пронајдете местото, улогата и целта на постоењето на оваа институција. Мислам дека не постои одбележување на кое ние, архивистите, нема да не го споменеме долгогодишниот директор на Државниот архив во Скопје во 70-тите години на минатиот век Димче Стојанов Мире, дека без документација нема нација. Е токму тоа е нашиот државен архив, коренот на нацијата, а јубилеите се само можност тоа да го потврдиме, да го споделиме, да го прославиме подамот на институцијата, да одадеме почит на сите генерации на архивски работници, момент да ја проследиме архивската дејност, зашто ќе ја потврдиме само трајната посветеност за собирање, зачувување и истражување на нашето локално и државно наследство. Притизвикот Велес да започне со зачувувањето на локалната историја го добива на 4 април 1951 година, кога се формира архивското средиште, начело со еден голем ентузијаст, Петар Стојанов, тогаш професор по историја во Велешката гимназија. За неполни 3 години успева да докаже дека средиштето не е депонија за стара хартија, туку институција, достоинствена да се нарече Историски архив Велес, потврдена како таква со решение на Градскиот народен одбор Тито Велес од 13 декември 1954 година. Од тогаш до денес, архивот во Велес доживеа многу трансформации, многу падови и подеми, бавно се изградуваше и напредуваше, помина низ многу процеси додека се градеше државата, беше дел од нејзината стратешка политика, но безкомпромисно секогаш се придржуваше до своето достоинствено лице, создавајќи огромна база на примерни историски масовни извори. Се изгради како сериозна институција, што ја обединува традиционалната улога на чувар на меморијата со информативната улога и активното сервисирање на управата. Така едноставно преку својата работа на представување пред јавноста ја зголеми и видливоста во заедницата. Својата историја ја почна напредно со изградувањето на Државната архива во Народна република Македонија. Ја продолжи од 1963 година со Државниот архив на Социјалистичка република Македонија, се искали и со Архивот на Македонија, за на крајот да се избори да стане централизиран сопатник на Државниот архив на Република Македонија. Се избори со флуктацијата на вработените архивисти, за кои архивската дејност беше вистински работен предизвик. Видување на сите нас е дека никогаш не сме го добиле заслуженото внимание и почит. Големината и хуманоста на архивските работници е ненадмидлива и верувам дека се наближува моментот кога архивското јас ќе биде достоинствено забележан. Многумина замина, многумина останаа да ја градат оваа непроценлива ризница на богатство и кога и да се најдеш меѓу архивските простори, неизбежно ќе го почувствуваш мирисот на минатото, но ќе ја видиш и надежта за сегашноста и иднината. Со задоволство, ние велешките архивисти можеме да се пофалиме дека сме зачувале хетерогени масовни извори за историјата на Велес, но за општините Кавадарци, Неготино, Демиркапија, Гевгелија, Росоман, Градско, Чашка, па и за Валантово и Богданци додека беа под наша надлежност.
Привилегијата е огромна секојдневно да се биде обкружен со делата и мислите на Андреа Дамјанов, Јордан Хаджи Константинов Джинот, Васил Главинов, Димитрија Чуповски, Ризо Ризов, Петар Попарсов, Константин Кирков, Петре Алчев, доктор Панче Васков, Кочо Рацин, Коле Неделковски, Панко Брашнер, Трајко Андреев, Стоилко Иванов Планински, Тихо Најдовски, Никифор Смилевски, со делата и мислите на познатите велешки занаетчи и трговци индустријалци, како Тодор Левков, Јован Хаджипанзов, Милан Војницалиев, Андреја Шукар, браќата Органџиеви, сведоштвата за велешките цркви, особено на Андреа Дамјанов, Свети Пантелемон, пазарот, мостовите, чаршијата, велешките боеми, чалгијата на Ало Тончов, на староградската архитектура, загинатите и линденци партизани, но и за официјалната градска управа, за кои архивот секојдневно се грижи да бидат слушнати, видени и пренесени во јавноста надалеку и на широко. Неоспорно може да се каже дека велешкиот архив и архивските работници максимално се потрудија ништо и никого да не заборават. До денес се грижат за повеќе од 800 фондови, сместени во 8808 архивски кутии или повеќе од 1000 метри должински архивски материјал. Свод почеток го забележа, но знам дека во развојот на својата дејност и усовременувањето на законодавната архивска политика нема да го забележи својот крај, затоа што нашата историја, наука и култура, нашиот национален идентитет ќе продолжат да бидат раскажувани од македонската архивистика. Таа ќе се менува, ќе се осовременува, ќе ги имплементира европските, но и технолошки вредности, но никогаш нема да престане да представува документарен трезор на државата. Со почит кон сите велешки архивисти, кои неуморно го вложија својот работен век во архивската дејност, и честит јубилеј на сите мои современици и сопатници, кои останаа да ја градат и понатаму архивската меморија. Затоа што сум горда на моите колеги, би сакала на сите вам да ви ги представам за чувувачите, сочувувачите и чуварите на локалната велешка и повардарска историја. Овој јубилеј им го посветувам ним. Ве молам, повелете.